Гледайте Шваба, има ръка. Значи Патов дефинитивно ке го класифицирам. Не знам защо полиция има напред и се движи по полека и с палката ма вкаже шоферот. И добро утро на сите, точно е 6 часот и добро дојовте во уште едно видео во кое што патуваме со ташето. А пред да ви го објаснам моето искуство во хотелот, да ви кажам дека денес планот е да се враќаме назад преку националниот пат Ловчен, односно одиме кон Котор, од кот пред Котор завртуваме за кон Цетиње, оттаму одиме кон Подгорица и од Подгорица одиме да влеземе во Албанија преку новиот граничен премин преку кој влегов и лани кога бев во Црна Гора. А иначе делев сова, како што видовте, имав уште двајца цимери, потоа кога се вратив дојде уште двајца и буквално не бев поќе сам горе на вториот спрат, туку имаше и други луѓе. И небитно, сношти си излегов кај 8 сато вечерата, се вратив кај 12:30, сите свијат, треба да сум тивок, сјали и заедно не му палам. Ај на брзина се треба флегнав да спијам и намести поламам во 4, станам во 4, темни за сет. Истиот проблем сега, треба да му палам сјалица. Ај да не палам, прилегнав уште малце, па се в 4:30 без ништо дојде. И се разденав веќе се гледаше, почнам по полега се пакувам, ај да не мушу уште едно друго. И тоа некој мислам дека се недостатоци кога делите соба со некој. И еве сега 6 ме фати дур да тргнам, така да. Тоа таму е Которскиот залив. А ние веќе влеговме во зиме низ националниот парк Ловчен. Буквално сме над него. Значи, од онде иди водата наваму и еве го заливот и тогаш низ него покрај него, т.е. возев цел круг вака заврти. И сега сме над него. Изгледа како одма над него да сме. И сме одма над него да душа. Тоа е градот Цетиње таму.
и моментално возиме низ градот Цетиње. Сатот е 7:20, а јас време да направам една пауза. Само сакам соедно и да јадам. Тоа задоволство, омлетот заедно со макијатото мало, ме кошташе 6,70 €. А сега продолжуваме кон граничниот премин, имаме 1 час возење до таму и 63 км ќе поминиме и покрај Подгорица. Тоа што го забележувам из Црнагора е дека патиштата му се тип-топ направени и многу добро средени. А и не само патиштата, и општо мислам дека градовите можам да речам. Не се сеќавам дали по овај пати лани одев додека да почне тоа убавото возење покрај реката. Знам по тесно улица одев низ едно село врве. Не сум сигурен дали беше ова. Гледајте швабоја, има реката. Значи патов дефинитивно ќе го класифицирам како од сите патишта што сум ги возил шо водат кон државна граница како најубав, барем за мене. Ако нема на Google Maps, значи нема Google Maps да ви го дај. Ако сакате да дадите на вам да го возите, ќе мора рачно да наместите до границата, да ја премините границата и потоа рачно од албанската граница кон каде што ќе одите или обратно ако одите. Се наоѓа по близина на Цијевна. Ја поминав границата и добре дојдов во Албанија. Обично стала на ваквите гранични премени кај што нема многу коли, пример како овај, само јас бев сега, дури ми мама ја печатен на друга, не помина ни една кола и дури идев со само една кола се размина. Обично најкомуникативни се онака фини на овие гранични премени. Граничарите. Со исклучок Лани, не знам дали ви кажа во тоа видео Лани, се заборев, пошто имате една граница Албанија и Црнагора, еден граничен премин поточно, ама на две места застанувате, одма шалтер до шалтер. И Лани, може ви кажа, пак ќе ви кажам, заборев на вториот шалтер да застанам, си продолжив, ја заобиколив рампата, од причина што мислам дека друг граничен премин има албански, се олосно изумив дека се на еден,
и ми се развика едни од граничарот албанскиот ден на друго и така, евентуално ништо не ми направи, како да речем. А сега одиме, има тука еден многу бав пат и серпентини се, тие да ги скачиме и слегуваме кон Скадар. И од Скадар патоа се упатуваме кон Тирана и веќе оттаму по истиот пат ќе се враќаме. Јас се подвратив стотина метри поназад кај една сенка, направив пауза, заклучив дека е најпаметно, пошто сме на највисоко сега тука и е све жубо за пауза од марање, а сега ако ќе слезиме долу, ќе фатат жештинија сато 35 само, допрва иди јакото, плюс сега гужви, а во гужвите бавно ќе има движење, сонцето ќе ме мава и ќе има многу потење, нервирање, и зато си реков сега најубена пауза и следната ќе видиме, може би, ќе гледам после Елбасан да види. Да ги поминиме гужвите еднаш сега со едно возење. Тие што ми го имате видено ланското видео од Црна Гора, ете ова е местото и за тие што не сте биле, тука направив една пауза и од оваа куќа каде што е возилото паркирано црно, еден постар човек дојде со бастун, ме покани кај него на вечера и ама не се разбиравме ништо се азик, ама јас не бев со време морав да заминам и тргнав кон дома. Видете какво јако возилце. Моментално ја заобиколуваме Тирана од страната на Драч. Значи сме некаде помеѓу Драч и Тирана, но поблиску до Тирана. Гужви... Овде нема нешто многу, ама сеќе видиме по овој булеварот, оне го обич има гужви. Ама и да нема, нема да се изненаден, пошто недела е 12 сатов, предпоставуваме дека се накапени сите и затоа дека ќе нема толку гужви во сообраќајот. Не знам зошто полиција има напред и се движи по полека и со палката ма вкаже шоферот. Шо е работата, стварно не знам. Да нема нешто напред, собраќајка па чистат сега, појма немам. Жежи, корни, потам, течам, се нервирам, гледам, барем да знаев што се дешава. Цела колона има зад нас, две ренти се. И ја поминавме Тирана, а тоа што се случи беше имаше делегација очигледно. Ние бевме запрени за делегацијата да помини фино без препреки, но тоа што беше убаво за мен и за другите беше што бевме први за делегацијата, а пред делегацијата патот беше чист, што значи немаше запирање и само возевме и со тоа избегнавме и гужви и се. И се враќаме назад во Македонија, врегуваме. Гледаме дека еден граничен премин, само што на враќање се користи македонскиот, а за одење се користи албанскиот граничен премин. Два дена добро проминати, отидовме се, искапивме вчера, се искапив поточно, денес се искапив во Алиштава, пошто е прежешко.
И пазете кајадите во овие жешки денови, бидејќи јас би препорачал некој планински места каде што е посвежа температурата. И влеговме во Македонија, имаше посебен шалтер само за македонски државјани. Охче се, цели за нагад. А тука би сакал да го одјавам во видео, доколку ви се допадна, притиснете на дугмето лайк и на дугмето subscribe со цел да бидете известени кога ќе објавам некое следно видео. До тогаш останете поздравени и чувајте се. Чао!